Во рамките на стопанско-културната манифестација Денови на Кочанскиот Орис во јавната општинска установа Библиотека Искра во Кочани е отворена изложба под наслов «Македонски традиционален вес». Изложбата се реализира во рамките на воспоставената соработка на Кочанската библиотека со Музеот на Македонија од Скопје. Годинава Кочанските денови на Оризот се во рамките на Град на култура Кочани 2012. Јавната општинска установа Библиотека Искра во соработката со Музеј на Македонија ги збогати неизините програмски содржини со подготвената етнолошка изложба од страна на етнолошкиот оддел на Музејот на Македонија. Ке ви презентираме македонски традиционален вес од авторката Горданче Видиник. Македонскиот народен вес е ризница на прекрасни изработени украсни везови, чија рачна изработката веќе згаснува, потисната од современа технологија. Везовите секогаш беа основен и најкарактеристичен дел на традиционални народни носи во сите региони на нашата држава. Изложбата на македонскиот традиционален вес во Кочанската библиотека ќе биде отворен во наредните 10